Добар ден! Крајот на ноември е секогаш резервиран за финалистите на Аутобест. Повторно сме во Теесдорф, овој пат со четири финалисти. Она што е интересно е што сите четири од нив се електрични. Тоа е трендот во автомобилската индустрија. Ние тоа не може да го контролираме, но сепак можеме да го надгледуваме. Што правевме со овие автомобили, ќе видите во следните минути. Годинешните финалисти се ставени под лупа од страна на жирито Аутобест. Веќе одомаќени во Австрија, 32 членови претставници на исто толку земји од Европа имаа интензивна дводневна програма. Првиот ден беше резервиран за возење на четирите финалисти во секојдневен сообраќај, каде се оценуваа употребливите квалитети на секој претендент за титулата. Полигонот на австрискиот автомобилски клуб во Теесдорф беше центарот каде Build Your Dream Dolphin, Jeep Avenger, Fiat E600 и Hyundai Kona Electric беа донесувани во екстремни ситуации во изолирани услови. Како и да е, трендот е тој. Ние не може да се спротивставиме, но сепак можеме да ги оцениме овие автомобили. Hyundai Kona излезе оваа година, има електрична верзија, но ќе има и верзија хибридна. Истата приказна е со Jeep Avenger, кој излезе како електричен автомобил, но доаѓаат и други негови верзии. Само Build Your Dream Delphin е потполно електричен и нема да има никаква друга верзија, како и Fiat 600e, кој ќе има и своји хибриди. Трендот е со фокус на електричните автомобили. А кој ќе биде победник на Аутобест за 2024 година, ќе дознаеме по гласањето кое ќе биде објавено кон крајот на следниот месец.